Ракометарите на Македонија вчера пристигнаа во Винтертур, каде ќе настапат на Жолтиот куп, кој ќе послужи како последна проверка на формата пред настапот на Европското првенство. Македонската репрезентација, предводена од селекторот Кирил Лазаров, во три дена ќе одигра три натпревари. Веќе вечерас игра натпреварот со репрезентацијата на Бахреин, додека пак утре играме со Украина, а веќе во сабота ќе следува мечот со Швајцарија. Овие три натпревари, како што истакна и ракометарот на Евроформ Пелистер Жарко Пешевски, ќе послужат за последни проверки со цел да се отстранат сите недостатоци кои биле претходно, со цел да бидат перфектни на следните натпревари. Македонската репрезентација по вчерашното патување го одработи првиот тренинг во Швајцарија. После секое вакво тешко патување, можам да кажам, кратко е времето за одмор, но максимално се подготвивме, иако беше кратко, максимално се подготвивме за овој тренинг и го дадовме максимумот и се надевам дека ги исполнивме барањата од селекторот. Овој турнир е составен од репрезентации кои ги респектираме многу и кои ќе ни дојдат многу добро да се припремиме за Европското првенство. Бахреин е репрезентација за почит, но ние си имаме свои планови за во иднина, така да резултатот не е битен, фокусот е на нашата игра, да се покажеме во одлично издание и да ги намалиме сите тие недостатоци што ни фалеле, што сме ги имале во минатото, и да бидеме подобри во иднината. По настапите на Жолтиот куп, Македонија заминува за Хернинг, каде ќе одигра уште еден пријателски меч со данскиот прволигаш Митлијанд, кој ќе биде финална проверка пред настапите на Европското првенство. Македонија мундијалот го отвора на 16 јануари против Данска, два дена подоцна одиме на мекдан со Португалија, а пак на 20 јануари ќе играме со Романија.